Нашиот семеен бизнис денес опфаќа повеќе компании со различни дејности. Би започнала со Бистро Груп, компанија која што се занимава со производство и пакување на кафе и на пазарот пласира еспресо кафе под брендот Дилуна, кафе кој што се издвојува со својот висок квалитет поради фактот што суровината за производство е внимателно селектирана од нашите технолози и експерти. Моментално работиме на проект за развој и пласман на нов иновативен производ, филтер Дилуна, кој што го нема на пазарот и со кој што сме сигурни дека ќе направиме раст и проширување на постоечкиот бизнис. Другата компанија е Баџо ПТ, компанија која што се занимава со оранжериско производство на домати, применувајќи ги најсовремените технологии и опреми за одгледување на овој земјоделски производ. И компанијата Ледра Агро, која што е со дејност производство на лозје и овошни насади. Нашите производи од овие компании се за извоз на повеќе земји во Европа. Менаџирањето на оранжериското производство е голем предизвик, знаејќи со какви промени се соочуваме секојдневно на пазарот, како што се недостатокот на работната сила, климатските промени и флуктуацијата на пазарните цени на понудата и побарувачката. И на крајот да ја спомнам Health and Medical Solution, компанија носител на лиценца и дозвола за производство на медицински канабис, компанија која моментално ги завршува капиталните производствени инвестиции за исполнување на ГАЦАП стандардите и подготовки за отпочнување на оперативни активности. За една жена да напредува во кариерата, важно е образованието, постојаното инвестирање во личната едукација, лојалноста на тимот, но според мене пресудна е амбицијата и поддршката од фамилијата. За мене предизвик е секогаш да создавам нешто ново и иновативно. Затоа, како почесен конзул на Малезија, мојата мисија ќе биде поврзување на двете држави и промоција на нашата држава на највисоко ниво и создавање на услови за привлекување на инвестиции. Во бизнисите кои ги поседувам со мојот тим се трудиме секогаш да ги следиме последните трендови, да креираме и носиме стратегија за инвестиции и развој во нови проекти кои што ќе ни издвојат на пазарот преку пласман на нови иновативни продукти. Мојот пат на долгогодишно креирање и одржување како сопственик и бизнисмен на македонскиот пазар, морам да напоменам дека е исполнет со безброј секојдневни предизвици и жртвувања, а пред се откажување од можноста да се чувствувам опуштено во својата комфортна зона. Затоа сметам дека успешна жена е личност која ќе успее да направи баланс помеѓу приватниот и професионалниот живот и преку своите делувања ќе ги одржи личните морални вредности, сопствените верувања и култура на однесување кон околината и луѓето кои што ни опкружуваат секојдневно.